Ево снима. Ова е Драчевски тест за коронове, докторот Горан. Драчевски оригинал кроми. Значи 30 секунди прво на чело. На чело. Да си почишам. Да видиме дали има температура. Да видиме температура дали има. Ќе покаже сега. Црвено. Абе помина 30. Добре. Добре, нема ништо. Ајде да видиме Ајде. Дали има мирис, вкус. Сумњив ми е, не плаче. Раде. Ке мора да го пратиме во клиника. Како ме во клиника? Па не плачам, нема ништо, имам мирис, дај една рахија. Ајде со рахија да видиме. Не снимај ти таму по комшиките. Гаси камера, слушаш? Остај комшиките. Оди мамо. Гаси камера. Значи, немам корона и треба да гризнам. Нема корона. Каква корона?